Една жртва која претрпела семено наследство, која ќе иницира одредна судска постапка за неизина постапка, да не мора да плаќа судски трошци кои ја обременуваат постапката, да не мора самата да ги покрива потребните трошци за обезбедување на докази постапката, понатаму во текот на постапката да нема непотребно одложување на судските рочишта во смисла разлекување на потребната заштита на жртвата, координираноста помеѓу институциите да се зголеми при спроведувањето на привремените мерки за заштита од семено наследство. Тоа се мерки кои ги изрекува судот, меѓутоа во нивното спроведување се вклучени полицијата, центар за социјална работа, здравствени установи, значи поголема соработка и координираност помеѓу судот и центар за социјална работа и полицијата и здравствените установи, да кажеме, се со цел обезбедување ефективна заштита на жртвите.